Изминаа 94 години од смртта на македонскиот револуционер Јане Сандански, лик кој се уште ги разбранува односите помеѓу Македонија и Бугарија. Чествувањето по повод годишницата од смртта на Сандански создаде забуна и кај македонските представници во Бугарија. Денеска во Роженскиот манастир, каде се наоѓа гробот на Јане Сандански, беа припадниците на организацијата ОМО Илинден. Политичката партија на македонците ОМО Илинден Пирин наредниот викенд ќе одбележува годишницата, но не во манастирот, туку во Мелник, место каде е поставен споменик на револуционерот во близина на селото Влахи, каде што е роден Сандански. Представниците на организацијата ОМО Илинден велат дека немале никаков проблем од бугарските власти за време на одбележувањето на годишницата. Напротив, откако ја слушнале музиката, дел од мештаните им се придружиле во прославата, а чест на гробот на Сандански му одали и 50 туристи од соседна Србија кои го посетиле манастирот. На чествувањето не присуствувал никој од македонскиот државен врв. Јане Сандански е познат по неговите размислувања и борба за создавање на слободна и независна Македонија. Не бугарска Македонија сакаме ние, туку Македонија на македонците. Македонија ослободена од тиранијата, пишува Сандански во писмото кое во 1904-та го упатил до жителите на Мелник. Тоа е учесник во Илинденското востание, Младотурската револуција и Балканските војни. Поради својата непроменлива борба за слободна Македонија, убиен е во 1915-та година во Пирин.